Здраво, луѓе. Се надевам ве наоѓам во добро здравје и убаво расположение, колку што е возможно во овие карантински денови. Сите сме на исто. Седиме, седиме, седиме. Ништо не треба да правиме за да смениме. Чудно време. Тоа никогаш не било така. Вообичаено правиме нешто, менуваме нешто. Се надевам дека читате и се надевам дека ви се допаѓа поезија и дека читате поезија, оти тоа ќе ви читам јас. Од неколку современи поети македонски украдов делчиња од нивните песни, за да составам една цела поголема песна споена, се надевам ќе ви се допадне. Првата е на Ана Голешка. Оваа вечер не копнеам по ништо. Оваа вечер сум бреза или јавор, од мене излегуваат жили како јато птици, што никогаш не го престигнуваат небото. Оваа вечер не сум баш зен, затоа што Буда не доаѓа да го види Скопје. Крстот на Воднос свети до половина. Кој знае колку луѓе во моментов гаснат и се палат. Ѓоко Здравески. Телото памти се. Треба со денови да се седи мирен. Со затворени очи да се молчи, но да се биде буден и да се набљудува. Треба со денови малку по малку, трпеливо да се остри умот. Да не му побегне ниту еден јадеж под носот, ниту една морница по грбот, ниту една игра на нервот од врвот на главата до стапалата. Поминуваат годишни времиња, по чатии и улички со калдрма, низ дрвјата и кулите на тврдините, и по водите кои го спојуваат светот, и по небото, свиснато над светот, и по твоите дланки со пеги и жили, и низ косите пуштени на вратот. Поминуваат годишни времиња по твоето лице, драга. Снежана Стојчевска. Помина многу време. Сега одново треба да ја учиме азбуката на телата. Прстите бараат оставени траги по кожата. И во црна темница ќе ги најдам сите места на кои некогаш ги калемев бакнежите. Од уста во уста го префрламе зборот, во кој бараме суштина за која ќе се фатиме. Билјана Стојановска. Со текот на годините сваќаш дека она што вчера било многу, денес е малку. Дека она што било малку, сега е многу. Дека давањето е земање. Дека и мирувањето е промена. Дека затвореното срце е отворено срце, дека отвореното е многу затворено, дека плачењето не значи несреќа, ниту смеењето среќа. Со текот на годините сваќаш дека ништо не сваќаш. Кога децата ни беа мали, кога ќе застаневме со автомобилот на семафор на црвено, за да ја убиеме досадата од чекање, игравме една игра, која не знам дали ние ја измисливме или можеби некаде сме ја виделе, небитно. Играта се состоеше во следното. Седиме, чекаме, го гледаме семафорот, свети црвено, дувнуваме во семафорот и одеднаш магично е зелено и поминуваме. И сега деновиве, месециве, светов како да стои на црвено. Сите стоиме на црвено и чекаме да светне зелено. Па еве мој мал придонес за тоа. Побрзо да светне зелено.